Овие позитивни трендови во осигурителниот сектор ќе продолжат до крајот на 2014 година, при што во делот на осигурување на живот очекуваме 20% да расте пазарот споредено со цела 2013 година. Оно што ние како дополнителен стимул го очекуваме во делот на осигурувањето на живот е поголемата вклученост на банките како алтернативен канал за продажба на продукти за осигурување на живот, односно промоција на познатиот концепт банка осигурување. Заклучно со првата половина на 2014 година на пазарот на осигурување во Република Македонија активно работат 15 друштва за осигурување. Од тоа 11 друштва вршат работи во неживотно осигурување, а 4 во осигурување на живот. Во овој период на пазарот на осигурување делуваат и 27 осигурително-брокерски друштва и 12 друштва за застапување. Во 15 друштва за осигурување вработени се 1700 лица и се бележи пораст од 5,39% во однос на вработени лица во секторот осигурување во 2013 година.